Доколку 145.000 административци бидат распоредени во 10 поголеми градови во државата, ќе се постигне подинамичен развој и ќе се запре миграцијата на населението во потрага по работа и подобар живот, предвидува концептот Македонија мегалополис на професорот Маријан Бојаџиев. Суштината е во зголемувањето на бруто домашниот производ и намалувањето на иселувањето од Македонија. Може да се замисли, на пример, Кочани со 15.000 административци, кој може да прерасне во регионален центар за општините Берово, Пехчево, Делчево, Македонска Каменица и Виница, од каде луѓето нема да имаат потреба да се иселуваат ако постојат магистрални патишта. Со модерна патна инфраструктура тие ќе може да живеат во своето место, а да работат во Кочани. На тој начин би се спречило иселувањето кое добива застрашувачки димензии и претставува сериозна закана за иднината на градските и селските средини. Иако нема точна бројка колку млади ја напуштиле државата во изминатите години или добиле бугарски пасоши за влез во Европската Унија, евидентно е дека околу половина милион граѓани во последните една-две децении се вон границите на земјава и дека иселувањето не запира, туку напротив се зголемува. А олеснувањата за добивање работа кои ги нудат развиените економии како Германија, уште повеќе ќе ги поттикнат миграционите процеси.